Широка коалиција отвара широка врата за решавање на добар дел од актуелните политичко-економски проблеми, но и проблемот со уставните измени, изјави претседателот на Демократскиот сојуз Павле Трајанов. Прво и прво се размислува за една широка коалиција во која ќе бидат вклучени сите парламентарни партии и мислам дека на тој начин ќе се вклучат сите можни капацитети во државата за надминување на предизвиците со кои што се соочува сега нашата држава. Да влезе во таа коалиција ВМРО-ДПМНЕ и другите опозициони политички партии. Тоа е една од клучните теми. Втора тема, се разбира, треба, веќе за тоа зборував, треба да биде договор за потреба од одржување на предвремени избори, врзано со промените на уставот. За политичките аналитичари, предлогот на Трајанов е нереален. Таа идеја е нефункционална. Она што Павле Трајанов смета дека сите парламентарни партии треба да влезат во владина коалиција, тогаш треба да го суспендираме парламентот. Нема потреба, тогаш сѐ би се решавало во владата. Но таква влада е нефункционална. Не може сите партии во парламентот да влезат во влада, па на што би личело тоа? Мислам, тоа е еден апсурд на кој што мислам дека е воден од теснопартиски интереси на Павле Трајанов. Широка коалиција во крајно неизвесни економски движења и тензична политичка состојба е предлог на кој ВМРО-ДПМНЕ гледаат вака. Павле Трајанов да имаше чесни намери, немаше да се препелка и да тера интриги, туку ќе побараше чисти избори и проверка на волјата на народот. Така што не можеме со сериозност да ја сватиме неговата иницијатива, особено што доаѓа и досега, еве, несериозно се однесувал. А ако тоа е став на власта, тогаш тоа треба и да го кажат. Ние сме за широка коалиција, но за отпочнување на процес за предвремени парламентарни избори и очекуваме, еве, во оваа насока Павле Трајанов да ја отпочне таа иницијатива.